Најголем преносител на болести е сексот, тврдат лекарите. Годишно по сексуален пат се пренесуваат околу половина милијарда болести. Најчести како сексуално преносливи се ХПВ инфекциите и херпес вирус тип 2. Херпес вирус тип 2, скоро возрасните веќе повеќе од 40% сите го имаат како серопозитивност. ХПВ исто така, понатаму трихомонаса со некаде околу 130 милиони годишно во светот, хламидија инфекциите околу 90 до 100 милиони во светот. Медицината разликува неколку стотици видови сексуално преносливи болести, но за сега вакцини има само за две. Од овие сексуално преносливи, тоа е за хепатит Б и за ХПВ. С хепатит Б веќе 93% во светот се вакцинираат, а за ХПВ некаде околу 43, мислам дека беше процентот, веќе во светот, значи, повеќе развиените земји ги даваат овие вакцини и има добри резултати. Една од ретките книги која ја третира проблематиката на сексуално преносливите болести е книгата „И животот е сексуално пренослива болест“, промовирана денес во Штип. Многу значајно што на едно место се дадени сите болести, инаку на Медицинскиот факултет во Скопје, на пример, нема таков предмет, овде убаво што таков предмет е воведен. Болестите кои се пренесуваат преку секс се шират со галопирачки размери, но засега како посебен предмет во Македонија, нив ги изучуваат само студентите од Штипскиот медицински факултет.